благодарност и слава му донесуваме и му чиниме на Алла Джелле Джелану, со чие име секогаш се започнува убава работа. Вели Мухамед салаллаху таала алейхи васелем: "Кулу амалин лем јубда би хамдилла фаху акта". Секоја една работа која нема да започне со благодарност на Аллах, таа работа ќе биде фалична, ќе биде некомплетна, ќе биде недоволна и со мани и недостатоци. И затоа Мухамед салаллаху алейхи васелем, кога ќе станел наутро сабајле Мухамед алейхи салату васелем, велел: "Алхамдулилла аллази радда рухи ила джесади". Кога ќе станел сабајле, се разбудил здрав, жив, велел: "Фала на Аллах кој ми ја врати душа во тело. Фала на Аллах кој ми даде здравје. Ва азине ли викрихи". И фала на Аллах кој ми дозволи да го споменувам неговото име. Значи, и да дојдеш во джамија, да му се кланаш на Аллах Джелле Джелалуху, и да седиш во джамија, тоа е благодарност на Аллах Джелле Джелалуху. Заслуга на Аллах Джелле Джелалуху. Благодет на Аллах Джелле Джелалуху, што ти овозможил да дојдеш во джамија. Прво што ти дал срце, кое ќе куца и ќе се сечава на Аллах Джелле Джелалуху. Нозе, што ќе одат и те донесле во джамија. Воздух кој го дишиш, земја која те држи, облаци кои те покриваат. Затоа секој говор се започнува со благодарност на Аллах Джелле Джелалуху. Фала на Аллах Джелле Джелалуху. محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبات.